Младите ракометари на виничкиот клуб Торо Спорт Виница утре заминуваат на меѓународен натпревар во Благоевград. Во спортската сала Пирин ќе си ги одмерат силите со три клуба, од кои два бугарски и два македонски. Освен домаќините од Благоевград и Интер Академик, во првото полувреме на турнирот ќе учествуваат и клубот Спартак од Варна, како и Металург од Скопје. Како што веќе објавија бугарските медиуми, учесниците се деца од 1998 и 2000-та генерација. На првиот натпревар во сабота играат ракометарите на Металург и Спартак, натпревар кој официјално ќе го отвори овој меѓународен турнир. Вториот натпревар ќе го одиграат Торо Спорт и домаќинот Интер. Во недела ракометарите на Торо Спорт се среќаваат со Металург, а последниот меч го играат бугарските домаќини Интер и Спартак. Пошто ќе следува прогласувањето на победниците и затворањето на турнирот. Инаку, младите ракометари на Торо Спорт во есенскиот дел од Пионерската ракометна лига го освоија високото второ место, а пред два месеци беа домаќини и организатори на меѓународен турнир и во Виница.